Библиотеките треба да бидат центар на случувањата во градот и да се најурбаниот и најпосакуван простор за младите, вели професор Барбареев на денешното советување „Библиотеките темел на писменоста“, што во рамките на манифестацијата „Средби под јаворите Видое Подгорец“ се одржува во Струмица. Значи, ако се стави приоритетот образованието во нашето општество како клучен приоритет за реформата на сето она што всушност е општеството и државата, тогаш ќе можеме да го фатиме чекорот и ќе можеме да се трансформираме и да ја промениме парадигмата која што е клучна за она што е тоа што всушност е општество во 21. век, што е тоа библиотеката во 21. век, што е тоа училиштето во 21. век, што е тоа професорот, наставникот, ученикот. Суштината е дали ние имаме визија во еден краток и еден подолг временски период да се посветиме и да работиме на овие теми заедно, бидејќи интегрираноста, мрежниот концепт на споделување и создавање на институции кои што едни со други ќе се надополнуваат е иднината на библиотеките. Тоа значи дека ќе видите во делот на мојата презентација има презентирано иднина на една библиотека која што веќе станува репер како се менуваат библиотеките во светот, кои што всушност внатре ги интегрира и стануваат центри на културата во средината каде што живеат и децата, и возрасните, и најстарите лица. Тоа значи дека библиотеката мора да стане најпосакуваното место. Ако не стане библиотеката најпосакуваното место, тогаш други делови од градот стануваат најпосакувани места за младите, како што се кладилници, кафе барови и сето она друго кое што денес е доминантно. Библиотеката е темел, основа, предизвик на современото човештво, бидејќи нема напредок, нема прогрес ако не се чита, ако не се влегува во библиотека. Бидејќи најмоќната титула која што оваа година се слави 1150 години, можеме ова да го потенцираме, од смртта на Свети Кирил философ, беше всушност неговата функција библиотекар во далечниот 9. век. Библиотеките се неминовни во развојот на човештвото, бидејќи ги нудат сите оние потребни за внатрешна, морална, етичка, интелектуална потреба. Сите оние проблеми на 21. век мислам дека можат да се решат низ феноменот на библиотеките. Настанот го организира Педагошкиот факултет „Свети Климент Охридски“ од Скопје, издавачката куќа „Просветно дело“, заедно со Општинската библиотека „Благо Јанков Мучето“ од Струмица. Библиотеката „Благо Јанков Мучето“ од Струмица е формирана далечната 1946 година, кога биле направени првите организирани чекори во Струмичкиот регион. Тогаш библиотечниот фонд изнесувал скромни 2500 книги и уште поскромни 40 до 60 редовни читатели. Одтогаш наваму, библиотекарството во Струмица бележи постојан подем, а библиотеката во 1952 година прераснува во буџетска установа. Воведен збор на советувањето имаше професор доктор Мито Спасовски, кој рече дека библиотеките се сѐ уште еден од најважните сегменти во образованието и културата. Библиотечната дејност е дел од столбовите на опстојбата на духовните, творечки, културолошки, јазични аспекти на секоја нација, на секоја популација. Таа претставува срж и претставува основоположништво на она што го доближува човекот до вредностите на творештвото. Нам ни припадна чест, еве, и едновремено и како претставници на Институтот за библиотекарство од Педагошкиот факултет во Скопје, денес да ја имаме оваа беседа, со оглед на тоа што библиотечната дејност претставува една од најплодните артерии која што ги афирмира вредностите во различни аспекти, вклучително и во делот на литературата. Советувањето е наменето за библиотекарите од универзитетските и локалните библиотеки, како и за библиотекарите и директорите од основните училишта и предучилишните установи.